Сега сме веќе под дош, пожарот најверојатно е целосно изгаснат од овој дош, но за жал се случија лоши последици по нашите сограѓани. Знаете дека зафати голема огнена стихија над градот Струмица, на ридовите непосредно во близина на првите куќи кои што се по ридовите на планината Еленица. Беа вклучени сите стручни служби кои што согласно организацијата на штабското организирање на територијата на Струмичкиот регион беше организиран против пожарната служба, Државниот завод за заштита и спасување, Државната агенција за заштита и спасување, Шумското предпријатие, Шумска полиција, Комуналното предпријатие, сите како стручни служби обучени за оваа работа, а истовремено беа придружени со одредени граѓани кои што волонтерски се приклучија на гасењето на пожарот. Успешно се бореа со пламените кои што беа над градот Струмица, на крајот дождот помогна многу во гасењето на пожарот. За наша несреќа имаме доста повредени. Се работи за три критични случаи, кои што сега се организира транспортот во градската болница, во центарот кој што е за опекотини, специјално специализиран. Државниот кризен штаб е информиран од нашиот регионален кризен штаб за целата подготовка и соодветно од Обшта болница Струмица е направена организацијата за транспорт на овие тројца наши сограѓани. Од нив двајцата се вработени во Шумското предпријатие, еден е граѓанин волонтер кој што учествуваше во пожарите. Исто така, од делот на повредените, од делот на повредените имаме повредено еден пожарникар, тројца дополнителни цивили, возрастни луѓе и 7 дечиња, кои што играјки над во нивното мало, тоа е во делот на трета урбана заедница, познатата местност горе над трета урбана заедница каде што завршува пороот Крушевска република. Со зафаќањето на бурата и дождот беше поклопено со пламени јазици од едниот до другиот рид, а тие се најдоа измеѓу двата рида. Заедно сите интервениравме со помош на овие моторизирани возила кои што ги имаме овде, заедно со Сумското предпријатие и моторите со четири тркала, успеавме помеѓу падините на ридовите да ги извадиме луѓето на патот кој што се прави Струмица Попчево, каде што беа превземени да бидат донесени овде до болницата. Се надевам дека нашите здравствени екипи од Државната градска болница, од градската болница во Скопје ќе направат се што може за да се спасат овие три млади животи. Инаку двајцата луѓе вработени во Шумското предпријатие се браќа и се надеваме дека навистина сите заедно ќе закрепнат. Спекулира дека еден од нив е во кома? Не, за сега нема. Значи тоа ќе го кажат докторите, се работи за тешки опекотини од највисок степен. Во моментот се преземаат сите превентивни дејствија, морат во Скопје во специјалниот центар за опекотини, каде што ќе бидат изолирани сигурно согласно стручните луѓе и целите процедури кои што се запазени со оваа постапка. Додека се организира целиот превоз, мора да бидат превентивните мерки преземени од сите стручни луѓе. Овде се буквално сите струмички лекари ангажирани, сите стручни здравствени работници внатре под раководство на директорката на Обшта болница Струмица. Се прават сите максимални напори за да биде целосно подготвена состојбата за овие тројца критично загрозени наши сограѓани. Значи, покрај овие тројца во моментот дадоа извештај против пожарната служба дека сите се овде, Шумското предпријатие дека сите се овде, Комуналното предпријатие реферираше пред штабот дека сите се овде и се надевам дека нема некои други, освен некои цивили, но после евакуирањето на сите овие луѓе, видовте дека дојдоа дополнително сите служби, ридовите беа повторно поминати од страна на противпожарните служби од луѓето од Шумското предпријатие, за да ги проверат ридовите да не евентуално има тешко повредени внатре. Буквално се прочешлаа ридовите, не се најде на ниту еден повреден и се надевам дека тука застануваат овие тешки повреди кои што се нанесени од големиот пожар во Струмица.